После 13 години денеска официјално осветена црквата Свети Константин и Елена во срцето на метрополата. Од утринава голем број на граѓани и верници се собираа тука за да присуствуваат на свечениот чин на осветувањето и да се помолат во овој нов православен храм. Преубава е црквата и многу ми е мило што после скоро 60 години повторно е возобновена. Моите баба и дедо иделе во Свети Константин и Елена, која била на денешен ГТЦ, и сега е после 60 години јас ја имам таа чест да влезам во таа црква. Многу убаво, многу убаво, само Бог нека е со нас. Многу е убаво. Најубава црква. Јас сум живеела во Ново Маало, кога беше старата Свети Константин и Елена таму. Таму сум идела и затоа сега дојдов тука да. Денешниот ден се осветлува црквата Цар Костандин и Царица Елена. Нека им е честито и на градителите и сите денеска кои ја осветуваше. Браво, Македонци, да живее Македонија!